Буквално тренираме секој ден да бидаме, да се однесуваме со добрина, со мекост и со разбирање према другите. Заедно да можеме да креираме подобро општество во кое што добрите навики ќе дојдат во прв план. Поттикнувајте ги добрите навики. Затоа би ви рекла, негувајте убави и здрави навики. Денес дефинитивно живееме во едно брзо и динамично време, но тоа време не е оправдување за да не ги завршиме нашите обврски. Планирајте го своето време секогаш. Време има, но треба да ги одредите вашите обврски. А за тоа да не биде така, следете ги моите совети кои што имам да ги споделам со вас.